Со голема чест и одговорност ја преземам градоначалничката функција, истакна денеска новиот прв човек на општина Струмица Коста Јаневски, кој влезе во неговиот кабинет. Тој им се заблагодари на граѓаните за поддршката и за тоа, како што рече, дека во неговата програма ја препознале визијата и љубовта кон Струмица, а потенцираше дека сака заедно со нив да ја градат иднината на градот. Струмица не е било која општина, туку најпрогресивната општина во последните 12 години, од која граѓаните очекуваат многу и тоа со право. Одговорност затоа што мојот градоначалнички мандат ми е доверен со голем број на гласови. Тоа се гласови на граѓани кои во понудената програма ја препознаа мојата визија и љубов кон Струмица, кои ја препознаа мојата сериозност и посветеност во нејзиниот развој. Препознаа живот во Струмица за сите. Во оваа мое прво јавно обраќање како градоначалник на општина Струмица сакам од срце да им се заблагодарам на граѓаните за поддршката која што ми ја дадоа и довербата што ја имаа во мене и во мојот тим. На овие локални избори граѓаните се победници, а јас сум само еден од нив кој во наредните 4 години ќе ја води општина Струмица во нови успеси. Вршителот на должност Костадинов, кој 8 месеци ја извршуваше функцијата градоначалник, на примопредавањето се заблагодари на поддршката од општинската администрација и граѓаните. Рече дека со Јаневски општината ја остава во сигурни раце, а од позицијата на пратеник во Собранието на Република Македонија ќе продолжи да работи во интерес на граѓаните. Се чувствувам особено горд што имав можноста 8 месеци да ја водам општината, која што 12 години се градеше по европски терк, која беше и останува најпосакувано место за живеење. Предизвикот беше голем за млад човек како мене, но претходно имав добар учител и само го следев патот што веќе беше трасиран од него. Го надополнив со повеќегодишното искуство како член на Советот и со големата љубов што ја имав и ја имам кон Струмица. Па така го продолживме нејзиниот развој заедно со Советот и поддршката од граѓаните. Ја користам оваа можност јавно да му се заблагодарам на поранешниот градоначалник и актуелен премиер на Република Македонија Зоран Заев за довербата која што ми ја укажа и ми ја довери градоначалничката функција. Решенијата од Општинската изборна комисија денеска ги подигнаа и новоизбраните советници на Општина Струмица, а досегашниот претседавач Јосиф Христов конститутивната седница ја закажа за вторник, 24 октомври.